Декларација на Европската Унија ја реафирмира обврската на Северна Македонија да го имплементира договорот со Бугарија. Леле, зашто криете вакви работи? Ве издаде гатачката. Проширувањето на Европската Унија кон Западен Балкан ќе продолжи стриктно на база на индивидуални заслуги и целосно почитување на меѓународните обврски веќе превземени од земите кандидати за членство, вклучувајќи го и договорот за добрососедство и соработка помеѓу Бугарија и Северна Македонија. Ова е повлечено и со Бриселската декларација усвоена на самитот ЕУ Западен Балкан, одржан во Брисел на 17 декември. Значи, на 17 декември во Брисел, Мицика ја подвиткал кичмата, која што викаше дека нема да ја подвитка. Европската Унија на самитот ЕУ Западен Балкан потпишал декларација со кој што го реафирмира договорот за добрососедство потпишан од предавничката влада на Зоран Заев. Значи, го потврдил, го надоградил и сега овој пат пред Европската Унија си земал обврска во целост да го спроведе договорот за добрососедство со Бугарија. Ја додека сум претседател нема да има ова. Кажавме дека зборот не ти држи. Ич. А ти у име на целата држава си го потпишал тој документ. У името на сите нас. А никој не те гласаше да потпишуваш документи за реафирмација на договорот за добрососедство. Луѓето те гласаа за да го раскинеш договорот за добрососедство. А не да го бетонираш. Сега си го бетонирал овој договор за добрососедство во Европската Унија. Сега, у суштина, не може да го раскине оваа држава овој договор. Затоа што тоа ќе значи дека раскинува договор со Европската Унија.